Секоја промена на кожата, рана која не зараснува 2 до 3 недели, пигментација која што не постоела, а се јавила и се шири и во должина и ширина, има крварење, треба да биде аларм за јавување на кожен доктор или на пластичен хирург, со апел доктор Маргарита Пенева од Клиниката за пластична хирургија. Најчесто реакциите на граѓаните се по завршување на летото и летен одмор, кога кожата е подложена на сончење. Но прегледите треба да се редовни преку цела година, да се следи фамилиарната состојба доколку има појава на меланом или канцер на кожа. Луѓето со светол тен и светли очи треба почесто да се прегледуваат и неколку пати во годината, објаснува доктор Пенева. Но најдобро е кожата редовно да се прегледува, да се прават тие превентивни прегледи во текот на кои што се откриваат кожните промени, карциномските, бидејќи сега зборуваме за нив, се откриваат во најрана фаза. Во таа фаза лекувањето е наједноставно за пациентот и за лекарот, но и прогнозата е најдобра. На Клиниката за пластична хирургија во голем број случаи граѓаните доаѓаат на време и резултатите се одлични, но има дел кои доаѓаат доцна и многу често користеле одредени надри лекови, што дополнително ја комплицираат состојбата, објаснува доктор Пенева. Пациентите сѐ почесто доаѓаат во порана фаза на кожните карциноми. Иако ја имаме и другиот крај на спектарот, кога некои промени се третираат и со надри лекарства или пациентот подолго време не се јавил на лекар. Кога промената ќе се изгори, потоа и ние да ја отстраниме, таа е уништена и не можеме да знаеме точно за каков тип на кожна промена, односно кожен карцином, станувало збор. И тоа е еден од проблемите со кои што се соочуваме, доколку тие промени се третираат со надри лекарства. Летото е во полна сила и докторите со апел да се носи светла лесна облека и задолжителен висок фактор за заштита на кожата.